Драги мои, во минутите кои следуваат, останете на оваа фреквенција и бидете дел од новото издание на емисијата «Наша сцена». Како што веќе добро знаете, оваа емисија се емитува еднаш во неделата, а во неа ние ви ги презентираме најновите и најактуелни случувања од македонската музичка естрада. И во ова издание на оваа емисија ќе ве забавуваме со добра песна, но ќе ви откриеме и кој се снимаше, а кој промовираше видеозапис. Не пропуштајте, останете со нас. Драги мои, ова издание на емисијата «Наша сцена» ќе го започнеме со навистина добро одбрана песна. Овој пат станува збор за Владко Миладиновски интермецо бенд. Ќе ги слушнеме во изведбата на «Кој ти мрси руси коси». Останете со нас и уживајте. Слушнавме Владко Миладиновски интермецо бенд, а ние време да продолжиме понатака со емисијата «Наша сцена». По 13 години на музичката сцена се врати Александар Талески. Овој пат со нова авторска песна која носи наслов «Прости ми мајко». Тој одлучи за оваа песна да сними и видеозапис, кој во соработка со ин продукција. Ние повеќе детали ви откриваме од следниот прилог. Вие, драги мои, не пропуштајте. Се наоѓа во селото Штавица, тука го поминавме целиот ден во Прилепскиот крај, а поводот е снимањето на спотот на Александар Талески. Најпрво добро вечер. Добро вечер, добро ве најдов. Мило ми е што ете после толку години се најдовме на вакво прекрасно место да го обележиме моето враќање, мојот камбек на музичката сцена. Јавноста добро те знае по групата Цакум Пакум, кои што беа познати во 90-те години, така ќе кажеме, едни од најпознатите групи во нашата земја. Веќе по 13 години на големо се враќаш на македонската музичка сцена со нова песна. Како дојде идејата? Како ти текна да снимиш песна? Пред да започнеме со снимањето на спотот, им раскажуваше на присутните зад камерите, но ајде да им кажеме на нашите гледачи како испана да се сними оваа песна. Точно така, значи после 13 години, сосема случајно, со мојот драг другар и многу добар пријател Флори Манев од Штутгарт, дојдовме до идеја да, ете, за моја душа направи една спонтано песна, која што воопшто не планиравме дека ќе се роди толку прекрасна песна, таква мелодија, текстот е на Нена Дулева, голема благодарност до нив двајцата, значи главен иницијатор за мојот камбек е Флори Манев. Го поздравиме Флори од Штавица, ете. Како испаднете, Приска каже, на интересна случка, каде се најдовте со Флори, ете, и како започна разговорот за песна? Значи, јас бев на пат за Турција, он во тој момент се наоѓаше во Бугарија, во Пловдив, се најдовме во Пловдив, се договоривме чисто спонтано, значи не беше тоа дека со некоја намера и цел ќе направи песна, речи ќе ти направам песна, ја му викам да, како и секогаш. Но тоа се случи, значи песната е направена пред 10 дена, пред 10 дена е направена, аранжман, снимена во студио и еве денеска тука се наоѓаме заедно со вас и исто со мојот драг пријател и колега Джелјо Дестановски, исто така учесници кои моментално не се денеска во улога на овој спот е Алекс Петковски на Кавал и мојот драг пријател Горан Митковски од поранешната група Energy Band. Значи, он го направи аранжманот најдо со Флори Манев. Станува збор за доста емотивна песна со тажна приказна, насловот е «Прости ми мајко». Дали ќе ја раскажеме малку приказна, ете што се случуваше во текот на денешниот ден? Точно така, песната е напишана со многу големи емоции, е испејана исто така од моја страна со многу големи емоции, затоа што јас се пронедов во таа песна. И еден дел од таа песна е автобиографски дел од мојот живот. Многу луѓе кои што живеат во тудина, наши селеници ќе се пронајдат во оваа песна, а не би раскажувал многу, ќе оставиме сами да погледнат и да слушнат за што слушно се работи. Тоа е песна за сите мајки кои имаат синови кои што живеат далеку во тудина.
за тие што не знаат, тета ти долги години веќе живееш во Прага, Чешка. Дали токму поради тоа се одлучиете? Како што каже веќе ова песна и затоа те погоди бидејќи не си во Македонија. Точно така, јас значи 10 години живеам во Чешка Република во Прага, но срцето и душата секогаш ми се во Македонија. Планот ми е што побрзо да снимам нови песни, нови видеозаписи и на голема врата да се вратам повторно, како некогаш се надевам на музичката сцена. Така, значи пред јавноста се враќаш на музичката сцена со своја песна, но ти сепак ја негуваш македонската песна, бидејќи имаш и бројни настапи таму каде што живееш, така во Чешка. Каде најчесто? Значи најчесто во Чешка Република настапував, зашто јас имав мои ресторанти и настапував во моите ресторанти, зашто во Чешка Република многу не е застапена нашата музика или генерално кажана балканската музика. Значи претежно таму настапував, некои настапи во Германија, приватни забави, претежно се фокусирав и работев на тие простори таму. Но моментално целта ми е да се прошира малку и во Македонија, може и некое време и некој дел да остана, може и да се вратам, значи никогаш не се знае. Планирам секако и нова песна, која што сме моментално во преговори, исто така со Флори Манев, тимот што победува не се менува, исто мојот драг колега Джелјо Дестановски, кој што не би го заменил од овој момент за никого, така да ќе видиме. Преостанува да каже самата публика, тие се тие главните показатели што ќе оценат каква е песната и што ќе одлучи самата публика. Ќе го кажат крајниот збор, така, дали ќе биде прифатена, а јас сум сигурна дека ќе биде, бидејќи навистина станува збор за убава песна, на која што не верувам дека би останал некој рамнодушен. Тешна песната е секако многу емотивна и многу тажна, значи има своја приказна, заедно со Ване од Импродукција, успеавме да ја доловиме таа тага на мајката и синот кои што се одвоени и живеат долги години еден од друг. Така што се надевам дека ќе допре до многу срца и до многу мајки и синови. Спотот ќе биде во најскоро време, промовиран на нашата сателитска и телевизија. Гледачите ќе имаат можност премиерно да го погледнат и да уживаат како во спотот, во вините на Штавица и секако во твојата нова песна. Дали со Флори веќе размислувате каква ќе биде следната, со каква тематика, каква песна? Значи, за тоа се уште не би коментирал, ќе оставам тоа во тајност. Ќе биде можда нешто побрз ритам, можда нешто сватбарско, да малку да промениме, да разбиеме монотонија во овие тешки времиња. Па е состојбата во Прага сега со коронавирусот? Дали има исто рестрикции како кај нас? Што се случи? Значи, искрено да ви кажам, не сум бил таму месец и половина, но колку што имам информации, таму малку ситуацијата е подруга, се е затворено, во недела ништо не работи, така да, за разлика од Македонија, тука е уште по-флексибилно и по-лаво. Надеваме дека во најскоро време ќе го нема коронавирусот и дека вие музичарите ќе можете слободно да си работите, да ги промовирате вашите песни, да одржувате настапи. А покрај тоа што сакаш музиката, ти си одличен готвач. Точно така, се гледа по мене. Значи, сакам да готвам, храната е нешто што го сакам. Не е тоа само хоби, него умеам да го зготвам и со љубов, како с музиката што ја работам со љубов, така и готвењето. Што е тоа што најмногу сакаш да го готвам? Искрено да ви кажам, јас многу сакам месо. Значи, све што е од месо, се готвам од месо. Надеваме дека тоа ќе продолжи понатаму, дека нема да се откажеш ни од музиката, ни од готвењето. Јас ти благодарам за овој убав разговор и се надевам дека оваа песна ќе биде одлично прифатена и те после 13 години се враќаш на македонската сцена и на вистина со одлична песна. Многу ви благодарам за прво за вашето гостопримство, за тоа што дојдовте денеска да бидете заедно со мене. Прекрасна екипа, прекрасни луѓе. Се надевам, не се надевам, него нашата соработка топрва започнува. Драги мои, го погледнавме Александар Талевски, а ние продолжуваме понатака. Во минутите кои следат, ќе уживате во изведбата на Ибуш Ибраимовски и песната «Розо моја». Град во
си ти, со кого си, о, да ли знаеш, колко любовно сам я. Без тебе, што ми звреши в животе, дойди барем да се видиме, как волат песните, што ги пехме. За мене ти си цвеке, не можам душо веке сам. Издание на емисијата «Наша сцена» ќе го завршиме со Александар Тасевски од Оркестар Маестрал, кој во студиото на ИН Продукција представи инструментални дела од свирени на ут.
Почитувани гледачи, денес во студиото на Импродукција гостин ни е Александар Тасевски, гитаристот на Оркестар Маестрал. Аце, добре дојде во нашето студио за прв пат во новото студио. Како се чувствуваш? Добре, најдов поздрав до цела екипа на ИНТВ. Прекрасни сте што работите во овие тешки времења. Мора да работиме, мора нешто да се прави во оваа тешка ситуација. Како ти се допаѓа нашето студио? Како што кажав, за прв пат си во новото студио, да, како ти се допаѓа нашите прекрасно сцени? Прекрасно е, пријатно сум, изненаден морам да признам. Има доста простор, доста можности, се надевам сето тоа ќе се искористи во служба на музиката. Така. Имаме еден убав и интересен повод за твоето гостување денес. Тоа е представување на убави и интересни мелодии на чалгиски инструмент ут. Значи, покрај тоа што свириш гитара, поно што те препознаваат во Оркестар Маестрал, свириш и на ут. Како дојде до идејата да направиш нешто на овој инструмент? Да, утот е иначе стар чалгиски инструмент, како што спомнавте, и е дел од цела староградска музика што ја поседува Македонија. Имав голем мерак, па го набавив, некоја година така го вежбав бед за да го презентирам. Па сега нешто во етно стил, во овие времења, каде што цел оркестар не можеме да се собериме, е вака малку да презентирам некоја етно сеанса, би рекол. Така, што поточно има? Представи две убави инструментални дела, за кои песни? Едната, Битола мој роден крај, на нашиот битолчанец, познатиот Айре Демировски, во негова чест и во чест на сите битолчани кои што си ја сакаат битола од старите времења. Затоа стилот утот со таа инструменталка мислам дека добро се совпаѓа. Така, битола мој роден крај и... Да. И втората нумера е авторска моја, се вика Гурбет. За сите гурбетчи заминати во тугина, за сите нашинци, македонци, каде и да се во светот. Така, јас сум сигурна дека ќе уживат навистина убави мелодии, убави инструментални дела. Предпоставувам дека додека свиравте со Оркестар Маестрал немаше време многу да се посветиш на овој инструмент, бидејќи како што знае јавноста, вие сте едни од најбараните оркестри како во земјата, така и надвор од нашата земја. Дали можеби овие инструментални дела произлегоа од периодот на изолација додека ете сите бевме дома и посветивме повеќе време на семејството и ете во домот. Да, сосема си во право. Ние како оркестар, за жал и ние и сите други колеги музичари бевме малце спречени за да си ги оствариме нашите планови во врска со музиката. Ги имавме многу и тие остануваат отворени, штом во првата прилика имаме можност ќе се собериме и ќе снимиме. Вака остана некој секој кој има идеја, ете, малце повеќе јас се потрудив, да речам, пак нешто да снимам, да сторам. Пак ќе речам, тешки времења, многу е тешко за цел оркестар, меѓутоа, ете, ќе се потрудим и во иднина, Оркестар Маестрал, да излезе со нешто ново, што го спремаме веќе уште пред короната да настапи. Така. Кои се твоите очекувања? Ти сепак, иако сега сам свириш на утот, сепак имаш поддршката на твоите, на момците од Оркестар Маестрал, ќе ги поздравиме во оваа прилика. Кои се твоите очекувања и кои беа коментарите на оние веќе што ги слушнаа? Па коментарите се интересно. Вистина делува интересно. До сега вака инструментална музика на ут во Македонија не сме имале можност да видиме утот како инструмент да се покажи малце повеќе во етно светло. Па се надеваме дека нема доста на нова, ќе дојдат добри времења каде што со цел оркестар ќе може да се презентираме во секакво светло, во секакво вид на музика, бидејќи ние тоа го работиме доста години. Така. Јас тука предлагам и нашите гледачи малку да уживаат во ова убава мелодија. Го гледам Александар Тасевски на ут, а вие уживајте. Thank you.
Драги мои, сигурна сум дека уживавте во ова убаво инструментално дело, одсвирено на чалгискиот инструмент ут од страна на Александар од Оркестар Маестрал. Александар, како што знаеме, вие за новогодишните празници бивте во Австралија со оркестарот. Како се поминавте таму? Таму бивте пред да започне кај нас корона кризата. Да, точно. Бевме во Австралија со многу убави спомени, со многу убави дружби, меѓу другото и со соработката со Интеве и на австралиско тло, бидејќи Интеве ни презентираше во живо. Концертот свирка, така концерт, беше пренесен така, во живо на сателитската телевизија. Се сеќавам, прекрасно беше, значи. Меѓутоа, ете, за жал сега и ние и сите други колеги сме спречени да патуваме до нашите и селеници во странство секаде, верувам, очекуваат добра музика македонска сите. Така. Дали имавте некои резервирани настапи за овој период или ете за нова година, може би? Дали имате настапи што моравте да ги откажете? Сите настапи ги откажавме. Така. Остана настапот за нова година, сне во Њујорк, само со мислите овај пат. Ете така. Вие музичарите сега навистина сте со мислите на секаде во Австралија, во Америка и низ европските земји овој период. Има и доста концерти требаше да има во Швајцарија, во Германија и на останатите музичари, но да се надеваме дека сето ова во најскоро време ќе заврши и дека сите ќе започнеме нормално да функционираме, се вратиме на својата работа, така? Така, се надеваме и сите сме оптимисти за тој ден. Така, ви имате веќе и подготвена песна, но се уште не ја снимивте, како што ми откри пред да започнеме со интервјуто, ги немате ни проби со оркестарот. Да, песната беше спремна и ни беше поклон од Австралија, ја дојсовме песната, прекрасна песна за Крштевка, иначе ние како Оркестар Маестрал е познат по фамилиарните веселби. Така. И песната за Крштевка ни е поклон од нашиот голем пријател Јончо од Сиднеј. Ево овој момент го поздравувам него и сите македонци ширум светот, каде и да се, на сите континенти ни не достигаат дружбата, макар и тука да дојдат тие, не. Така. Се надеваме оптимистички
гледаме на сето тоа, дај Боже, што поскоро да почнеме да функционираме сите. Така, и да може да си снимате нови песни, да така. Ги представувате пред јавноста, да ги одржувате вашите настапи, да се дружите со публиката. Тоа е оно што сигурно сум дека најмногу ви фали, публиката, да. Така? Да, да, да. Така. Јас ти благодарам, Маце, за овој убав разговор. Се надевам дека овие инструментални дела ќе бидат одлично прифатени, па понатаму ќе направиш и уште нешто ново. Боже може здравје. Би и албум со чалгиска музика. Боже здравје, само здравје да има пред се и оптимисти, како што рековме, за ситуацијата, па се ќе биде. Ви благодарам многу на Интеве, видеки сте меѓу редките што ја презентират музиката и понатаму во овие тешки времења. Ти благодарам, те очекуваме повторно заедно со оркестар Маестрал следниот пат. Благодарам. Драги мои, тука е крајот на ова издание на емисијата «Наша сцена». Јас верувам успеавме да го задржаме вашето внимание до крај. Верувам уживавте со нас. За мојот изглед и во ова издание на ова емисија се погрижија бутиците на Мис Сара и продавницата за накид Silver One, кои се наоѓаат во Струга. Посетете ги и одберете дело на најновата колекција. Ние повторно се гледаме за 7 дена. Останете во добро расположение.